Речиси сите прочитале или знаат за придобивките од лукот. Најчесто се споменува кога станува збор за зајакнување на имунитетот или за борба против настинки и грип. Но лукот има и други корисни својства, особено кога се комбинира со други производи. Денеска во рубриката Природа и здравје ви го презентираме следниов рецепт. Потребни состојки: две до три чешниња лук, три парчиња свеж лимон, една лажичка мала маслиново масло, една чаша топла вода. Подготовка. Излупете ги чешнињата лук и сечкајте ги на мали парчиња. Ставете ги сецканите лукчиња во соодветен сад за варење. Додадете неколку парчиња лимон и маслиново масло. Мешавината се вари 15 минути. Откако ќе се излади, веднаш испијте ја. Со редовна употреба на сокот од лук, ризикот од срцеви заболувања и мозочен удар се намалува. Овој природен лек помага да се разреди крвта, спречува нејзино згручување. Лукот го намалува крвниот притисок и го нормализира нивото на холестерол. Придобивки плюс: зголемена отпорност на инфекции, намалена болка во зглобовите. Има корисен ефект врз црниот дроб и бубрезите. Не е препорачливо да пиете сок од лук секој ден. Доволно е два пати неделно, најмалку 6 до 7 месеци. Најдобро е напивката да се зема наутро, 30 минути пред појадок. Ако примате антикоагулантна терапија или лекови кои го намалуваат крвниот притисок, разговарајте со лекар пред да одлучите да употребувате сок од лук.